Актуелната претседателка на Антикорупциска Татјана Димитровска ги отфрла обвинувањата против неа за предметот адитив, односно дека одавала службена тајна и не поднесува оставка. Пет дена откако беше осомничена, денеска адресираше писмо до јавноста. Вели дека нејзините колеги од ДКСК не треба да се поврзуваат за она што таа се сомничи. Како претседател на Државната комисија за спречување на корупција, сакам да нагласам дека кредибилитетот и интегритетот на институцијата во никој случај не смее да биде оспорен. Принципот на презумпција на невиност, односно секој е невин додека не се докаже спротивното, како и принципот на владеење на правото, потребно е да се почитуваат. Останатите шест члена на институцијата која ја претставувам немаат никаква поврзаност со делото за кое сум осомничена. Димитровска во писмото потврдува дека сепак имало комуникација со посоченото лице во предметот, но дека биле семејни пријатели, во моментот кога се отворил предметот, комуникацијата престанала. Од соопштението од Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција се согледува дека нашата комуникација траела до декември 2024 година или пред да му е изречена мерка притвор. По оваа мерка кон него јас престанувам со комуникација. Содржината на комуникацијата се однесува на разговори без никаква поврзаност со случајот предметот адитив. Дел од споделените информации се однесуваат на јавни документи чија содржина пред нашата комуникација е објавена во јавност, а останатиот дел е вообичаена пријателска комуникација. За оваа моја комуникација изразувам жалење и укажувам дека е направена без никаква намера да влијаам на постапката или на било кој аспект на истрагата. Таа наведува дека ќе соработува со надлежните органи и очекува брза и транспарентна разрешница, а во меѓувреме ќе ги почитува определените мерки на претпазливост. Додека пак поранешниот член на ДКСК Горан Трпеновски во телефонски разговор за Телевизија 24 вели дека на потек е обвинителството. Клучниот одговор треба да го даде обвинителството. Дали писмото на претседателката и тоа тврдење дека е семеен пријател кој што разговарале за прашање што нема врска со адитив, или одавање на тајна. Значи, одговорот и е кај обвинителството и мислам дека обвинителството треба да даде одговор дали е така или не. Вчера собранискиот спикер Африм Гаши се изјасни дека во моментов не се размислува за разрешување од функцијата, туку ќе се почека институционална разрешница и образложи дека секој е невин додека не се докаже спротивното. Во моментов, актуелната претседателка на Антикорупциска Татјана Димитровска е осомничена за одавање службена тајна на друг обвинет во случајот Адитив, кој се однесува на истрага за злоупотреба на јавни набавки и перење пари во врска со набавката на адитиви за јаглен за потребите на Рек Битола и Рек Осломеј. Димитровска може да оди на работа, но не и да учествува во работата на ДКСК.